видео мост со Дизелдорф ве носам директно во Македонскиот културен центар Македонско сонце кај нашите прекрасни македонци кои што на вистина успеваат да ги обединат сите македонски срца во едно. Еден најсрдечен поздрав, едно топло добре дојде ова утро во утринската програма на Алфа телевизија за доктор Блашко Димковски, председател на Македонскиот културен центар, за Ивана Видоеска, секретар во центарот, и за Тања, сопруга на председателот, која што е и член на управен одбор, член на овој културен центар, и драго ми е што на вистина вашите срца бијат во 7-осмински ритам и правите се за да направите еден голем број на настани во кои што македонците од сите краишта на Германија ќе ги поттикнете да бидат на едно место. Добар ден од нас, да кажам, денес е сончев Дизелдорф. Многу ни е мило што сме поканети во вашата емисија. Ние цениме вашата емисија, бидејќи мислиме дека тоа вие пробувате еден мост да создадете меѓу сите македонци низ светот со Македонија, и тоа е нешто што ние со одушевување го примиме, бидејќи често пати имаме чувство како македонци во диаспора дека се осеќаме некој начин како малце така и на страна од нашата матична држава. Меѓутоа ми е чест и задоволство што сме во вашата емисија. Се надам и моите доброволци. Така. На кој начин функционирате, председателе? Дали ќе им дадеме на дамите предност? Како ги обединувате македонците ширум Германија? Па јас би сакал да објаснам малку околу таа структура. Дамите секако ќе може да кажат нивниот дел, тоа што они така да го кажат. Не е воопшто лесно, бидејќи по последно време, да кажам, имаме чувство дека доаѓаат многу повеќе македонци, меѓутоа скоро сите се, да кажам, окупирани и ангажирани со социализацијата во ова општество, така да некој што се устудува да направи здружение, треба веќе да има подолг престој, дека да има јазична подготвеност и да биде спремен да се соочува со институции и закони, бидејќи ние сме регистрирани како хуманитарно здружение за општи потреби, и целата таа регистрација е голем процес и мора сите работи правно да бидат кој што треба, бидејќи ние настапуваме како правен субјект во општество. Значи, не е лесно, доста во минатото имаат нашите први дојденци, да кажам, формирано здруженија, кои што долги години имаат функционирано, меѓутоа доаѓа до период на една стагнација, што ние лично ја приметивме. Ние сме 14 години тука и ние во Дизелдорф немавме здружение до нашето создавање. Порано постоеше здружение Гоце Делчев, кое што е традиционално познато на околината, меѓутоа има судски разрешено уште пред многу години, така да кај мене се створи тоа чувство да можеме некако да се собираме на друга основа, не само тоа што, да кажам, ни е достапно. И би сакал да ги мотивирам и сите други македонци што мислат дека имаат сила и можност да не се плашат од вакви чекори, затоа што со тоа ќе добиеме една душевна енергија, едно чувство на самодоверба што не можеме како македонци во Германија од германското општество да го добиеме, бидејќи тука си конзумирам од самото општество. Значи, ние не сакаме да станеме германци автоматски, сакаме да се социализираме, меѓутоа сакаме да бидеме македонци, тоа што сме били и ќе бидеме со векови. А да речеме како пример, турската заедница е многу организирана во Германија и многу, да кажам, живеат неофицијално 5 милиони турци во Германија и они имаат во еден град по 10 здруженија. Сега, ако споредите со нас, ние во град како Дизелдорф што има околу 650.000 жители, немаме ни едно, и во некоја непосредна околина, јас ќе зборувам за северна Вестфалија, тука има 16,5 милиони жители, има, да кажеме, неколку здруженија, од кои што, да кажам, последниве години јас лично не сум видел некоја голема активност, меѓутоа сепак би ги споминал
11 октомври од Солинген и Македонија Уна, кои што, да кажам, се доста активни, ние со нив протестно поработуваме. Мислам дека е тоа потреба на секој еден македонец, може би не во првите години на таа социализација, меѓутоа во понатамошниот тек, ако ништо друго, која ќе дојдат во едни одредени зрели години, каде што ќе постакаат да видат, мислам како да кажам, дел од некоја заедница каде што можеш на мајчиниот јазик да си прозбориш. Мислам дека потребата е јасна, дека е тука, а чекорите ние ги преземавме. Еве сега можам гордо да кажам дека официјално сме веќе една година како друштво, имаме сега понеделата роден ден на некој начин на Сдруженијето и се надевам дека тоа ќе прерасне уште поголемо сдружение каде што секој ќе може да се гради и да биде дел од таа идеја, да кажам. Да ви се множат успешни години и уште многу македонци да обединувате во земјата каде што не е дома, но вие правите се за македонците да се чувствуваат дека имаат едно свое големо семејство далеку од родната грудка. Се подготвувате за еден голем семакедонски концерт на 30 ноември во Дизелдорф, каде што навистина очекувам дека бројката ќе биде голема, толку голема да ја префрлиме Македонија во мало. Да, се надевам дека ќе постигнеме доволна бројка да покажеме на светот, односно на оваа наша во Германија или на околината, дека ние можеме да се сплотуваме и дека сме ние посилни кога сме заедно. Тоа е единствената порака и најсилната денеска што сакам да ја порачам. Многу се трудиме овдека да се вложува голема енергија и љубов, да не си наштетуваме едни на други и да си помагаме. Меѓутоа, не секој пат е можно. Еве ќе кажам конкретно, би сакал малце пред концертот да се отфрлам на оваа точка. Ние имавме во оваа година состанок меѓу сите црковни општини и здруженија во Северна Рајна Вестфалија и се донесе еден заклучок, меморандум, кој здружение, која црковна општина, кои празници, кои денови ќе ги користи за прославување и за организирање на настани. И таму сите се подпишавме и со тоа требаше долгогодишното недоразбирање да се разреши. Например, некој организира концерт во Дизелдорф, некој истовремено во Келн. Македонското ткиво и тело се поделува и изгледа на двете места како да нема доволно луѓе и тоа нешто беше горлив проблем. Еве јас се радувам што допринесовме ние како здружение, беше баш во нашите простори каде што се одржува игровната група и активностите на здружението и состанок. И ние се договоривме точно кој здружение од Северна Рајна Вестфалија во кои денови ќе прави свој концерт или прослава. За жал има некои приватни лица кои што не го почитуваат не ја почитуваат таа одлука и да, но да се надеваме дека ќе се исправат тие грешки и дека ќе ги обединиме сите македонци на 30 ноември. Да. Да, сакаме да биде јасно дека треба да сме тука сите сплотени заедно, а не да се делиме. Во однос на концертот, господинот Наум Петревски, доајенот на македонската музика, е еден човек кој што е многу активен, кој што прави многу хитови во последно време и кој што нема која песна ја нема испеано македонска до сега. Неговата понежна половина, како што тој сам ја прикажа во една прошла емисија, ќе биде, значи она исто така ќе биде придружба, односно ќе биде исто главна звезда на вечерта и неговата останата екипа со хармоника Мишо Трајковски бендот. Мислиме дека на нашите македонци овдека им треба македонска музика изворна, меѓутоа може секако и авторска, која што е, како што рековте, во тој 7-8-минутски ритам. Балканскиот ритам е овдека доста застапен, скоро во секој град има можност да се слуша таква музика. Ние не сакаме да во нашите рамки тоа да го представуваме, туку баш напротив, баш таа изворна македонска музика. Еве чисто за информација, флаерот
од Наум Петревски и Зоица Лазова како изгледа, а наредниот проект ќе биде нешто уште поинтересно, тоа ќе биде Андријана Јаневска, нашата како да кажам, звезда на повеќе полиња и ДНК, тие ќе доаѓаат за Свети Трифон во февруар. Значи, нашиот концепт е 2 пати годишно да држиме големи се македонски концерти, за да можеме да ги повикаме и овие уметници што до сега долги години не се повикани и да можеме на некој начин да бидеме со тоа дел од македонската, како да кажам, и естрада, и дружба, и енергија. Така е, доктор Блашко, многу ви благодарам што не поканивте и што ги поканивме сите македонци од европските земји кои што ќе можат да присуствуваат на овој голем и значаен се македонски настан. Дами, Ивана и Тања, многу ве поздравувам. Денеска зборот го дадовме на председателот, но во ненаредното обраќање се разбере и вие ќе ни кажете како македонската жена во Германија се снаоѓа. Така, ве поздравуваме многу овде од Алфа телевизија, ви посакуваме да вистински сте им светилник и водич на многу нови семејства македонски кои што доаѓаат таму, им е потребна вашата поддршка во Македонскиот културен центар и се гледаме на 30 ноември во Дизелдорф. Нека се обедини Македонија во мало. Голем поздрав до сите македонци. Така. Секој е добро и успешни настани да креирате за нашата Македонија далеку од дома.